Граѓанските организации очекуваат во најбрзо време Висшиот управен суд да ја потврди одлуката на Управниот суд за одземањето на концесијата на Euromax Resources за рудникот кај Иловица и Штука. Ваква е пораката на Еколошкото здружение Здрава Котлина откако беше објавена октомвриската пресуда на Управниот суд на нивниот сајт. Очекувам дека оваа пресуда ќе биде на дневен ред во следниве 3 месеци некои, бидејќи веќе има поминато 4 месеци, со оглед на претходните статистики колку брзо решава. И од друга страна не очекувам задкулисни игри, барем доколку не сакаат да има проблеми. Во случај на неповолна, односно повраќање повторно на истите позиции, ќе реагираме доста жестоко. Активистите сметаат дека е крајно време да се затвори приказната со отворање на рудник во непосредна близина на плодната Струмичка котлина, каде се произведува најголемиот дел од свежата храна во државата. Пред се, ние сме среќни што ваква пресуда конечно е донесена, бидејќи во содржината на оваа пресуда детално се објаснети сите фактички ситуации кои што настанале во времето во кое се спори и кое што е битно да се прикажат, бидејќи законите што регулираат оваа сфера се јасни. Евромакс ги има прекршено тие закони и останува сега на Висшиот управен суд само да ја потврди оваа пресуда, бидејќи сите факти, релевантни факти и законски прописи се исцитирани и тука веќе нема дилема каде припаѓа оваа пресуда. Управниот суд во октомври ја одби како неоснована жалбата на Евромакс со која реагира на одземањето на концесијата од владата.